Нападот на Европа од страна на кинеските модели ги предводи BYD, а оваа студија тука што ја гледаме, Sea Lion, е основоположник на една нова дизајнерска ера кај производителот. Но не е само работата во дизајнот, работата е и во технологијата која BYD на голема врата ја бутка. А за што станува збор? Ја спомнавме технологијата, а BYD, односно Build Your Dream, е една од водечките компании во светот за развивање на новите енергетски платформи. Не само електрични автомобили, него тука во игра доаѓаат и хибридите. Гледате дека во новата платформа има вградено поголема батерија, таа треба да биде преку 40 киловат часови, но таа се напојува исклучиво од 1,5 литрениот турбобензински мотор. Тој има за улога не само да ја полни батеријата, туку и да го движи автомобилот, за разлика од некои други технологии. Исто така, гледате дека тука постои и електромотор кој во секој момент не само што ја зголемува автономијата, туку ја зголемува и економичноста. Наречена Dual Motor Intelligence, оваа технологија овозможува поголема автономија. Со резерварот 55 литри, 1,5 литрениот турбобензински мотор од 150 коњски сили може да обезбеди автономија поголема од 1200 километри. А кога ги прашавме Кинезите кога ќе биде тоа достапно на пазарот, тие рекоа дека, денеска сме понеделник кога ги вршиме овие снимања, тие кажаа дека тоа веќе ќе биде понудено на европскиот купувач од среда. Додека ја гледате оваа емисија на Автомагазин, оваа технологија веќе е на располагање на европскиот пазар. Па нека ни е добредојдена.